Епидемијата на морбили во полн ек. Минатата недела биле дијагностицирани рекорден број на заразени со мали сипаници, над 126 пациенти, од кои 57 од Скопје, а 67 од други градови во земјава. Според надлежните, бројката на заболени била очекувана, но за да се стопира ширењето на болеста, граѓаните кои не ја примиле МРП вакцината ќе мора да се имунизираат. Кога е вирусот веќе тука, треба да изгори, за да епидемијата спласне. Секако дека бројот на вакцинирани деца и лица, колку е поголем, толку пократко ќе биде времето кое што треба да помине за да оваа епидемија заврши. Целосно се спремни капацитетите на инфективната клиника, еден посебен оддел во специјалната болница за детски болести во Козле, а во однос на прогласувањето на епидемија, се прогласи епидемија во секој град кој што беше во врска со епидемијата во Скопје. Добро е што нема автохтоно жариште на епидемија надвор. Меѓу заразените со мали сипаници имало и бремени жени, од кои едната, жена од Штипскиот регион, го загубила детето во шестиот месец од бременоста. Уште две трудници завршиле на инфективната клиника, каде во моментот се лекуваат вкупно 43 заболени. Дополнително, 11 деца со морбили се згрижени на детската клиника. Од епидемијата на мали сипаници не куртулија ниту здравствените работници. Досега над 100 медицински лица, матични лекари и специјализанти во разни клиники биле заразени со морбили. Од Институтот за јавно здравје препорачаа сите здравствени работници да се ревакцинираат. Поради страв дека заразата и натаму ќе се шири, Комисијата за заразни болести во вторник ќе одлучи дали ќе се прогласи епидемија во целата држава. Во меѓувреме, поради епидемијата со морбили, сѐ уште е во сила забраната за посета во сите болници и клиники. Од почетокот на епидемијата на територијата на целата земја се регистрирани над 960 случаи на заболени од мали сипаници.